Никола Натов. На осмиот ден од септември пред точно 25 години, една земја по име Македонија станала самостојна, суверена и независна. Од тој септември до денес поминати се точно 25 години. Млада е оваа земја. Би си помислил некој странец за кого Македонија е само овошна салата во Шпанија. Ама што знаат тие? Не се 25. Не се ни 250. Ни 2500. Македонија е од памтивек, исконска е, вечна е. Зарем Филип и Александар не се постари од 25 години? А и Кирил и Методи, Делчев, Рацин. Не е Македонија 25 годишна, драги мои. Ама ајде, добро, толку е, самостојна, суверена и независна. И јас сум горд на тоа. И јас се гордеам што мојата земја и јас отприлика исто години живееме заедно. Слободно, суверено и независно. Е, сега, се обидоа, ама не им успеа да ни ја загрозат слободата и стабилноста. Го надминавме и конфликтот во 2001-та, а ќе ја надминеме и наметнатава политичка криза мудро и промислено. Во тоа е и зрелоста на оваа моја земја, да се избори и исправи пред сите препреки, сопки и сплетки, и пак, и пак да биде горда и своја. За овие 25 години станавме членка на Обединетите нации. Добивме статус кандидат за членство во Европската Унија. Успеавме да се избориме и за безвизен режим. Но никако, никако не успеавме да го решиме спорот за името со јужниот ни сосед. Бидејќи заедно растеме, оваа земја секојдневно расте и пред очите на сите нас, драги мои. Се изградија фабрики, се намали невработеноста. Не има дури и на светската туристичка мапа. Секој млад човек има можност за квалитетно образование. Се изградија училишта, улици, патишта, паркови. Им одаваме признание на нашите великани, што спомениците вечно ќе сведочат за нивната големина и важност. Е па конечно некој да се сети. Признавам, не ми е сеедно кога гледам како млади луѓе си заминуваат од дома. Лажејќи се по некои Америки, Германии, Швајцарии, ама како вели тајзи, кај да сме, таму само странци сме. Земи им ги парите и врати се. Јас искрено би сакал сите да сме тука. Млади и стари, мажи и жени, Македонци, Албанци, Турци, Роми и Власи. Ние, ние и Македонија. Па така заедно да го славиме секој следен нејзин роден ден. Јас чувствувам дека ќе е така. Така ми вели мојата верба. Таква е мојата желба. Таква ќе биде иднината на мојата земја. Сигурно чекори мојата Македонија по својот пат, стабилно и безбедно. Нејзините чекори водат кон развој, просперитет и сигурна иднина. А за што сонуваме? А зошто пак да сонуваме? Ајде, сите заедно да создаваме реалност, убава за сите. Да ѝ се одолжиме на оваа наша земја, да останеме во неа, со неа и за неа, во добро и во зло, искрено. Македонија е од памтивек, нека е занавек. Ви благодарам.